Чекај, камерата не ми е чиста. Добро е сега? Се гледа? Да. Е, ова е Мајами like небо. Види колку е убаво. Не, ама гледај како е убаво, Зоки, гледај, гледај колку е убаво. Сакам да го снимам. Не е во Мајами, во Ксамул сме. Вика, татко ми е еден човек што е пичкаст. Е, вака сега, ако мислите дека ние сме среќно и совршено семејство, да ви кажеме дека не сме. Сме, сме, ладно, сме, ама сме малце луди, малце сме луди. Малце бујко луди. Беге, беге, беге. Е, ова е моето сиротче. Моето јадно детенце. Него колку дето тама. Мрш. Вака, оваа убавина да ја снимиме од Ксамил. Навечер е преубаво. Штета што нема да имам меморија да ги, тргни се бе, па ти па. Нема да имам меморија да фатам све што е вакво по плажата, зашто преубаво е. Значи, покрај плажа, Зоки, ај гитла. Покрај плажата е фантастично. Тоа музика, тоа луѓето играат во форма. Знаеш како играат, она што мене многу ми се свиѓа? Играат оро. Значи, на некоја музика, не мора да е, на пример, народна музика, нели? Ама играат како, знаеш, во форма на оро. И тоа многу ми се свиѓа, зашто некако ми остава впечаток на огромна дружелюбивост како народ, нели? Тоа им е веројатно навика да го прават по ресторани, по кафичи и слично и така. Тоа. Нема никаде рок, штета. Да, тоа е точно. Нема рок музика. Само во една убава пивница кај што бевме. Кој си видел пивница, жити се музика? Нема шанса. Таму кај што бевме, чуо се кај што пиевме. Може би, може би, некад има рок музика, ама тоа е, значи, 1% од 100, ништо. Нема, али добро. Стварно беше добро место, да, баш, баш Различно е. пивница. Албанија е различна, тоа е факт. Значи, тука доаѓаш. Ова нема врска, супер е. Различна, Зоки, не лоша, различна. Нема врска, баш убава. Така, значи, после ќе пуштам уште едно видео од ноќниот живот. Ајде.